Протести најавуваат жители од селата на Македонска Каменица во четврток. Незадоволни се од градоначалникот Димчо Атанасовски, за кого велат дека не ги почитува одлуките на Советот и директно им зема пари од джебовите за улично осветлување. Причина е во тоа што сме незадоволни од градоначалникот што ни го одбива средствата за комунална такса, а ние ја немаме таа услуга, а он упорно ни ги зима средствата парите. Тоа е проблемот. Бараме со протестот да ги укине тие што се тие улични осветлување што ги немаме, или ако е толку веќе запел, нека ги подстави, нека плаќа. Разликите со плаќањето за улично осветлување од одлуките на Советот и низа други недоразбирања помеѓу советничкото мнозинство и градоначалникот Атанасовски веќе се јавни и непомирливи. Ние не сме да се оштетува буџетот на општината со неплаќање на комуналната такса, напротив, да бидеме реални, исправни пред граѓаните онаму каде што треба, луѓето навистина да бидат ослободени, а таму каде што треба да си се плаќа најуредно. Правилникот беше донесен да работиме во интерес на граѓаните. Закажаните протести за четврток според советници се само почеток во напорите да се најде решение за низа проблеми, но и сериозно градоначалникот да се предупреди за неговата улога во решавањето на проблемите. Од друга страна, Атанасовски оваа ситуација и најавите за протести ги коментира на следниот начин. Ослободувањето од уличното осветлување не го прави и го врши градоначалникот, тоа одлука донесува Советот на општината. Тоа што дел од советниците манипулираат со граѓаните и злоупотребуваат моето име таму и името на градоначалникот, тоа е нивна работа и кога тогаш тие ќе се соочат со последиците. Јас ги поддржувам граѓаните, мило ми е што ќе дојдат на протест, така да ќе можеме и да ги разјасниме дилемите. Како и да е, ова е прв пат жители од регионот да се организираат и да протестираат против некој градоначалник. До сега, ваков случај во општините од истокот немало.